Дали сѐ уште употребувате метла дома? Метла ли? Да. Или правосмукалка, или сега има ги тие роботи. Забравиме ги метлите, правосмукалките. Забравиме ги метлите, џокерите и правосмукалките. А најдобро ли е со метла или со тие? Ма, правосмукалката си е поубава. Метли? Да. Оти сега има правосмукалки, па џокери, па џогери, па. Слушај, за подворо метли имам, да, користам. Аха, не се заборавени метли. Не, не, не. Користам. Не, не, дали употребувате метли дома? У дворо. Само у дворо, а? Само у дворо. А правосмукалки, џогери, така работи? Е, тоа употребуваме унатре. Аха. Ама не сте ја заборавиле метлата? А, тама работа. У дворо И со голема работа. Абе, у дворо си е метла. Не знам, немам појма, питај некој друг жител. Дали сѐ уште употребувате метли? Метла? Да. Да, употребувам си, куќа си имам, метам си, дворче. Затоа што има, нели, џогери, има правосмукалки. Не, надвор јас си дворчето со метла си метам, стара жена, по старински. Метла си е метла. Метла си е метла, бате, а тие што се си малку тратеи, на нив треба да идат старите по нив. Кој? Абе, исти сме ние, заедно. Заедно сме. Нека, а? Метла. Дека нели има сега правосмукалки. Да, да, може за подворо, за тоа метла. Имате ли? Има, имаме, да, метлата за надвор. Не сте ја заборавили? Не бе, како, смукалката за внатре, во, надвор. Се другото метла. Метла, друго. Не знам. Ваш рецепт, зашто? Не знам. Уште ли употребувате метла? Да, ама не,